Огромна количина небезбедна храна, запрена и уништена, пред да стигне до трпезите на граѓаните. Дел од храната била повлечена од домашниот промет, а дел вратена уште на граница. Само во првите шест месеци од годинава, инспекциските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство уништиле или вратиле речиси 457.000 килограми небезбедна храна од домашен промет и од увоз. Станува збор за храна од увоз, но и од домашно производство, од кои 8863 килограми од неживотинско потекло од домашен промет, 345.539 килограми храна од домашен промет од животинско потекло, како и 24.105 килограми храна од неживотинско потекло од увоз и 78.362 килограми храна од животинско потекло од увоз. Од Агенцијата за храна и ветеринарство за Канал 5 информираат дека инспекторите спровеле 21.250 вонредни и редовни надзори за шест месеци, а при контролите биле утврдени 3250 неправилности. Изречени се 607 парични казни и поднесени се 27 прекршочни пријави. Причините за заплена најчесто вклучуваат изминат рок на употреба, непознато потекло, без соодветна документација, нерегистрирани оператори или лоши хигиенски услови. Овие бројки покажуваат дека инспекциските служби во просек откривале по речиси 18 неправилности секој ден во првата половина од годинава. Податокот дека дури 75% од вкупната уништена храна отпаѓа на храна од животинско потекло од домашниот промет, алармира за потребата од уште поголема будност кај месарниците, млекарниците и преработувачките капацитети во земјава, особено во летните месеци, кога високите температури го зголемуваат ризикот од расипување. Од АХВ апелираат граѓаните да бидат исклучително внимателни при пазарувањето. Најчестите знаци за тревога се заматени или нечитливи декларации и рокови на употреба, оштетена, надуена или рогјосана амбалажа, особено кај конзервираните производи. А секоја неправилност, агенцијата ги повикува граѓаните анонимно да ја пријават во Агенцијата за храна и ветеринарство на бесплатната телефонска линија за потрошувачи 0800 3 22 22.